Ајде. Марко! Ела ваму, бе, ела, ела. Нема, нема. Војводо, ела. Шо? Ела. Јас и Марко мислиме. Шо мислиме? Да на дедо му на овој, бе, наш ми Македонец. Да, бе, од Прилеп, бе. Еј, Македонец. Оти, бе? Оти. Малку наши се шетале низ Лондон, наши Македонци се шетале низ Лондон. Да, бе, таму со границата чај пиеле, ма. Кај знаеш, бе, може било тие гимиџиите некои. Да, бе, од гимиџиите. Сега, е. Ја, ама, еј, јас си мислам дека е Македонец. Да, го слушаш, бе? А збора македонски, не го слушаш? Па шо ако збора? Научи па збора, па шо ако збора? Бе. Абе, три пати бил дур таму. Абе, младите денес не му ја мислат само за шетање, му, ајде, земи пасош и ајде ке нема, сега му ја мислат за парите, бе. Ама, војводо, вели дека е знаел да ја свири и нашата музика. Па научил го Ромче, таму само напани трешта, сега ја ме свази се. Кога бе, сега некој ќе научи, бе. Сигурен сум, 100% е наш. И тоа битолчанец. Иди, мајка, кај го опозна дека е наш Македонец, па плюс и битолчанец. Кај го опозна, пошто го опозна ти така? Помалите прстиња. Оти му се криви од носење чкембиња. Затоа вас битолчаните чкембари ве викаат. А, не, мој! Да, чкембари не вика. Ами вас од Прилеп како ве викаат? А? Прилепчани. Е. Ама доста се лути, не се лути, шо се лути? Абе, како вие чкембари? Абе, не, слушате дека менаџер работел во Опера Хаус, не бил бучар тој, бе, мајката, па сега прстите му се криви. Добро, бе, ти бучар си? Не сум. Е, и тебе ти е криво малото прсте. Па шо ако се криви? Абе, тоа ви е вас наследно, та носеле, та не носеле чкембиња. Тоа ви е наследно на вас чкембарите. Е, така да знаеш. Војводо, јас мислам Марко е во право. Шо? Абе, елате да му видиме уште еднаш прстите. Ма не, ма, и се давам да му речем, Алекс, дај да ти видиме мрте прстите дали си чкембар. Не, бе, не, не, не. Не, бе, така, не, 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 така. Слушајте сега, вака. Ќе смислиме, бе, вака некоја идеја, јас од тука ќе го прашам колку е сатот, и тој кој ќе ја заврти раката, ќе го видиме прстите. Е, така. Е, ајде, тогаш прајте, ја ќе гледам. Ајде, Марко, Марко, оди ти. Не, не, одам јас, шо јас? Оти јас. Па твоја бе теоријата за прстите, ајде. Абе, шо ако е, не одам јас. Ајде, Марко, оди, ајде, ајде. Ајде, јас од тука ќе го прашувам, ти гледај таму, кој ќе ја сврти раката, гледај го во прстите. Добро? Ајде, добро, ајде, добро, ајде, ајде. Марко, оди таму и дај знак кој ќе си готов. Ајде, реди, ајде. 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 Марко, реди? Марко. Реди? Е, Алекс! Алекс! What's the time? Колку е сатот, бе? What's the time, а? 3:30, 3:30, 3:30. Колку? 3:30, Mister Philip. Ah, thank you, Alex, thank you. Thank you too, Кристина. Ништо со сатот. Зошто? Е, ништо, Кристина ја заеба работата. Дај мисли нешто друго. Е, не, бе. А, чекај, се, вака, имам идеја. Војводо. Шо? Дали имате во куќава гитара? Јас на Џими Хендрикс ти личам во гитара. Немаме гитара. Немате? Немаме. А шо имате? Тапан. Тапан? Да, го чувам тапанот од дедо ми, тој бил тапанџија. Еј, ами она хармониката во гаражен шо онде? Е, таа хармониката. Е, купив еднаш за мајка, за мајка од ѓом кој ќе ме фатат овие патриотките, некош рекол за да ми отсвири нешто. И како што ја купив и шо? Ај, ќе те фатат? И така остана. А, ами овие патриотските кои ќе ти дојдат, кои ќе те фатат. Шо правиш тогаш? Е, тогаш Е, чука на тапанот. Еј, ајде, оди носи хармоника. Ајде, оди, оди, Зошто? Кој ќе свири? Кој ќе свири? Ајде, оди, ајде. Абе, ајде, ајде. Абе, вие сте урај. Кај сте виделе ме кенгур да свири на хармоника? Е, баш сега ќе видиме. Ајде, носи. Ај, чекај, бе, чекај. А шо ако не знае да свири? Па ако не знае, тогаш е кенгур, бе, австралијанец. Добро, а ако знае? Ако знае, тогаш е наш, бе, македонец. Знаеш дека е гута и Е, гути. А оди носи хармоника. Јас ја носам хармоника, а вие наговорете го вака за да засвират нешто. Важи, да, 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 и ја говори. Дај му их пења овие моите френдоите, носи му нешто за пиење. Сега, Филипе, вие, Марко, имате таму нешто да ви донесам? Немаме сега, за сега. Дај, оди. Имаме, Јагодо, имаме, само малку ми е страв да не претераме. Ја, ако пати што сте се уплашиле, па и да ја претерате. Има зошто? Ама, Јагодо, може и до песна и до музика да се дојде. Музика, музика, Јагодо, музика може. Е, до музика, музика. Музика, кој бараше музика? Е, е, гуд. Музика, што бара? Чекај, бе, ја донесам хармоника. Кој ќе свири сега? Алекс! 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 Ела ваму, ела ваму, Алекс, ела ваму, рече. Алекс, ела, ти преска рече дека си знаеш да ја свириш нашата музика, а? Само малку. Малку, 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 доста е, не? Ама, ајде, ако сакаш малку да ни отсвириш од таа музиката наша македонска, многу, многу си сакаме да си слушаме македонска музика. No pressure, no pressure. Don't feel guilty. No pushing, ама ајде, малце отсвири вака. All right, all right, I'll try. All right. Ајде, ајде, ќе трае, абе, ајде вие, ајде. Поблиску, да. Е, Машо! Добре, да ти е, добре, Алекс! Да те, па ти навистина бе си ја знаел да ја свириш нашата музика, а? Па, ви реков само малку, ја сакам вашата музика. Нашата? Но не, твојата музика. I don't understand. Алекс, ела ваму да ти кажам нешто. Македонската музика е многу тешка музика за свирење. Тешка, затоа што во неа е вткаен тешкиот живот на нас, Македонците. А и јас ти кој ќе ја играм, ти да ме видиш тешко, јас кој ќе манам вака. Едната нога горе, едно полца така, па кој ќе го сртам со другата вака. Полца, па натапан, па ваму, па ќе се до празно на свирачите. Добре, добре. А ти таа музика, бе, ја свириш за мерак, бе, со убајна, бе, од душа ја свириш. Алекс, нешто тука е чудно. А? Марко, шо велиш? Добро бе, Алекс. Тој дедо ти на баба ти од Лондон. Сигурен си? Сигурен си дека бил Македонец? Дека не е бил, а, наш? Ара не, баба ми никогаш не кажала. Рекла само дека бил многу убав. А, сигурно бил Македонец. Еј, Алекс, на пример, погледај се што се вели македонска убајна. А? Ама пример сте имале за убајна, да ми е Аллах. I don't know, maybe you're right, чичко Марко. Би бил very, very happy да имам и македонска крв. I am proud to be Macedonian. Ура! Ура!